40 дела од ликовната уметничка Роза Мојсовска се прикажаа на хуманитарната изложба во рамките на манифестацијата «Денови на доживотно учење во Струмица». Творештвото на оваа надарена и плодна уметница го покри со радост и оптимизам изложбениот простор на Струмичкиот музеј. Темата ми е да бидеш среќен човек, затоа што треба секој човек да има среќа, мислам, радост во својот живот. Хендикепот не ме спречи да ја канализирам целата своја енергија на платно, вели ликовниот уметник Роза Мојсовска. Повеќе од 30 години ги црта со уста своите уникатни дела, од кои како магија се шират боите. Вели дека посветувајќи се на својот талент, ја победила природата и од себе создала успешна и исполнета уметничка. Јас порано се срамував да цртам со уста, си велев дека што ќе кажат другите, дека ќе ми се смеат. Но од кога го прочита Светото писмо и ја прочитав книгата Джони Ериксон, и она е исто така хендикепирана како мене, она била здрава, а пред тоа се повредила и станала со посебни потреби, и она цртала со уста. Јас се видов во неа како она умее да се радува во животот, додека јас пред тоа се срамував, бев несреќена. Организаторите велат дека овие настани треба да ја поттикнуваат креативноста, негувањето на духот, но и континуираното надоградување. Еве една личност како што е Роза Мојсовска, која што треба да надмине толку многу бариери, да го следи тој креативен пат и да создаде такви прекрасни дела. Тоа многу нешто значи за целото општество, за сите нас. Роза Мојсовска е штетеничка во Заводот за заштита и рехабилитација Бања Банско, во Струмичко Банско. Незината уметност ја овозможи да изложува во многу земји во светот, а член е и на Светското здружение на ликовни уметници кои цртаат со уста.